Предлог законот за укинување на техничката влада пред избори која предвидува Пржинскиот договор, поднесен од страна на пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ, сепак не се најде на дневен ред на денешната собраниска седница, како што се надеваше опозицијата. Спикерот Талат Џафери се правда дека предлог законот во моментов бил на превод. Опозициската партија критикува малите измени кои ги бараат за скратување на роковите за организирање на избори може да се направат многу брзо. Поднесуваме овој предлог закон во скратена постапка од една и единствена причина, да се скратат, односно да се вратат роковите во уставно загарантираните рокови, односно за при организација на избори, а рокот да остане како што беше, односно од 45 и 60 дена. Се работи за мали измени кои што не се сложени и обемни, односно бришење на одредени одредби од законското решение. Првиот човек на собранието Талат Џафери образложи дека предлог законот е доставен, но не е дистрибуиран до пратениците. Прво на превод, а потоа дури пред пратениците. Потсети на законските рокови и процедури и рече дека сега нема предуслови да се стави на гласање. Според него, и ДИК треба да се изјасни за рокот за спроведување на изборите. Нема предуслови за да се стави во гласање со објаснување дека факт е дека сте говориле со политичките партии и мислам дека во догледно време другите субјекти кои што се изјаснени ќе се приклучат кон предлог на закон за да има форма на основен закон кој што е донесен со консензус на четирите најголеми партии 2015-16 година, така мислам во тој дух дека предлог на законот треба да мисла истата методологија да не биде едностран. Најголемата опозициска партија подолго време инсистира на предвремени парламентарни избори, посочувајќи на тоа дека само така може државата да се стабилизира од трите кризи во кои се наоѓа. Од владеачката СДСМ сѐ уште не се изјасниле по ова барање на ВМРО-ДПМНЕ, но нивните претходни ставови се дека не е време за избори, туку за посветено работење од страна на новоизбраната влада. Инаку, правилото за техничка влада пред изборите е дел од Пржинскиот договор, но и барање на СДСМ кога партијата беше во опозиција. Сега ВМРО-ДПМНЕ бара укинување на преодната влада пред парламентарните избори, со што тие би се случиле побрзо.